До 1 септември треба да стигнат учебниците за сите ученици во државата, вклучително и за трето одделение, потврди Министерството за образование и наука. Оттаму информираат дека во југоисточниот регион веќе се испорачани учебниците за сите училишта. Недостасуваат оние за шесто одделение, но од Министерството за образование велат дека се во процедура на печатење и ќе бидат испорачани до крајот на месец септември. Во меѓувреме, децата ќе користат помошни материјали. Материјалите во форма на прирачници ќе бидат достапни онлајн и за учениците и за наставниците на интернет страната на Бирото за развој на образованието. Од Министерството за образование и наука потенцираат дека се задоволни од операторите задолжени за испорака на учебниците. Во координација со училишните служби, испораката се вршела за време на викендот, а ќе продолжила и во следниот викенд. По објавените информации дека ќе недостасуваат учебници за трето и шесто одделение, Министерството тврди дека станува збор за шпекулации и дека на време ќе има учебници за учениците во основното образование.